Почитувани граѓани, во тешки времења за македонскиот народ, за сите граѓани на Северна Македонија, за нашиот Балкан и за целиот свет, од Европската Унија добивме радосна и долго очекувана вест. Донесена е одлука. Северна Македонија почнува преговори за членство во Европската Унија. Историската грешка е исправена, нема веќе никакви пречки, ниту услови. Европската комисија треба да ги спроведе подготовките, а првата меѓувладина конференција ќе се одржи најбрзо што може. Во екот на борбата против коронавирусот, кога сите наши капацитети и мисли се насочени кон заштита на здравјето на граѓаните и кон санирање на економските последици, ова е охрабрувачка порака дека само со напорна работа, труд и државнички одлуки може да се соочиме со предизвиците. Ја ослободивме државата, презедовме чекори и донесовме храбри одлуки за да ги решиме проблемите со соседите, ставивме крај на расипништвото и на стравот, ја ставивме економијата на здрави нозе, ја внесовме земјата во НАТО. И еве сега почнуваме преговори со Европската Унија. Ваквите храбри и одлучни чекори ги превземаме и денес во борба со опасниот вирус. И знам дека ќе успееме. Повторно. Веднаш по објавувањето, нова историска одлука, стигна и првите вести за сериозна помош за нашата земја во заедничката борба против коронавирусот, која, ако не, Европската Унија, одвојува 66 милиони евра за Северна Македонија. 50 милиони евра од Европската Унија за економско-социалното закрепнување, 9 милиони евра за подршка на приватниот сектор, 3 милиони евра директна буџетска подршка и 4 милиони евра за итните наши потреби. Благодарни сме на оваа помош и подршка затоа што заедно сме и посилни и секако заедно успешно ќе се справиме со сите предизвици. Почитувани граѓани, иако е тешко време, има на што да сме горди. Бидете горди. Ова е ваш успех. Успех на секој македонски граѓанин со минимум демократска определба во себе. По влезот во НАТО ја реализиравме еве и втората стратешка цел, поставена уште денот на независност, 8 септември далечната 1991 година. Успеавме за само 2,5 години со мудри државнички политики да станеме земја за пример. Иднината на земјата е обезбедена. Нема враќање назад. Продолжуваме само напред. Оваа одлука е верификација за напорите и спроведените реформи во последните 2,5 години во четирите главни области: судство и владеење на правото, реформи во разузнавачките служби, реформи во јавната администрација и борба против криминалот и корупцијата. Ние сме земја пример за брзи и темелни реформи. Тоа е верификувано едногласно од државите членки на Европската Унија. Сите тие сметат дека Република Северна Македонија треба итно, без услови, да ги започне преговорите и во таа насока ја задолжуваат Европската комисија без одлагање да ги започне необходните подготовки за преговарачката рамка и меѓувладината конференција. Подвигот на нашата татковина директно произлегува од тешките политики, државничките одлуки кои ги донесовме како влада предводена од Социјалдемократскиот сојуз и мнозинството пратеници во собранието. Без договорот од Преспа и без договорот за добрососедство и пријателство со Бугарија, без реформите и уставните измени, без законот за јавното обвинителство, немаше да биде возможен овој денешен успех. Тоа се храбрите политички одлуки кои ги отворија вратите од чекалната во која седевме 15 години. Голем дел од тие одлуки беа донесени со двотретинско мнозинство од собранието. Двотретинско мнозинство од народните представници покажа историска одговорност од име на својот народ и во име на сигурната иднина која еве е пред нас. Почитувани граѓани,
Ви благодарам на подршката. Сето ова најмногу е успех на вас, граѓаните, кои во огромна бројка од преку 80% давате силна подршка на интеграцијата во Европската Унија и храбро ги подржувавте сите наши одлуки во изминатите 2,5 години. Со денешниот ден завршува нашето чекање од 15 години откако го добивме кандидатскиот статус за членство во Европската Унија. Преговорите започнуваат и враќање назад повеќе нема. Иднината на Северна Македонија е обезбедена и загарантирана, членка во НАТО и Европската Унија. Започнува процес на позитивна трансформација на државата и обшеството, низ кој поминаа сите денесни членки на Европската Унија. Патот кој денес го започнуваме, треба да го завршиме како држава, членка на Европската Унија. Да го исполниме сонот на повеќе генерации, македонци, албанци, турци, срби, власи, роми, бошњаци и сите други, за развиена, демократска и напредна држава. На овој успех треба да се израдуваат сите граѓани, сите политички партии, сите етнички заедници и целото наше обшество. Но, исто така, овој момент означува почеток на еден преговарачки процес, каде ќе требаат бројни промени и прилагодувања на европските правила за современо обшество. Тој процес секако нема да е лесен, но тој процес ја представува најважната должност на нашата генерација. Дома да биде Европската Унија и Европската Унија да биде дома. Ја користам оваа можност да се заблагодарам на сите наши пријатели во Европската Унија, европските лидери, лидерите на европските институции и пратениците во Европскиот парламент, кои напорно и упорно работеа за кревање на оваа бариера која долго стоеше на нашиот пат. Граѓаните на нашата татковина ќе го паметат ова партнерство и пријателство и ќе го негуваат во годините кои следуваат пред нас. Благодарност и до ЕУ амбасадорот Жбогар и амбасадорите на сите земји членки на Европската Унија, секако и на нивните тимови, кои што неуморно работеа со сите нас целиот овој период. Народе мој, вредеше да се бориме за ова. Вредеше да носиме храбри одлуки. По денешната одлука, нашата иднина сега е посигурно од било кога, а нашата желба за работа и успех уште поголема. Пред нас е предизвикот да се избориме со здравствената и економската криза, предизвикана од коронавирусот, а потоа целосно да се посветиме на процесот на преговорите. Знам дека заедно ќе успееме, ќе се избориме со предизвиците и ќе започнеме преговори со Европската Унија, последниот чекор кон полноправно членство во најголемото европско семејство. Да живее нашата татковина, Република Северна Македонија, да живее македонскиот народ, да живеат сите граѓани на нашата татковина. Благодарам.